Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Како што најавивме денеска, советничката група на СДСМ од општина Штип поднесе претставка до Државната комисија за спречување на корупција за скандалот Кумовска врска. Очекуваме во рамките на своите надлежности Државната комисија за спречување на корупција да постапи, да го истражи скандалот Кумовска врска во општина Штип и да утврди дали постои судир на интереси. Јавноста е запознаена за овој скандал што ја тресе општина Штип, предводена од градоначалникот од ВМРО-ДПМНЕ Иван Јорданов. Тендер вреден 20.000 евра е доделен од страна на јавното претпријатие Исар на фирма на чии сопственици се во роднинска врска со член на управниот одбор на ЈП Исар Методи Јорданов, поточно нивни зет. Дополнително, освен тоа што е во роднинска врска со сопствениците на фирмата, Методи е кумашин токму на градоначалникот на општина Штип, Иван Јорданов. Повикуваме Државната комисија за спречување корупција да отвори предмет за скандалот и да утврди како тоа пари на граѓаните завршуваат во џебовите на семејно-кумските врски во општина Штип. Ви благодарам.